Властите имаат надеж за економијата. Двоецот Андјушев Тевдовски ги лоцираше клучните сегменти кои треба да го придвижат стопанството за да испорача позитивни резултати годинава. Вице-премиерот смета дека акцентот треба да се стави кај извозно ориентираните фирми, да се зголеми нивото на реализација на капиталните проекти, а со тоа да се зголеми и потрошувачката на граѓаните. Тевдовски пак е поголем оптимист. Проекцијата за раст на економијата од 3,2% за годинава не само што смета дека е достижна, туку очекува таа да порасне над 4%. Првиот финансиер тврди дека под негово водство намален е буџетскиот дефицит на земјава. На домашниот пазар тешко ќе очекуваме зголемена потрошувачка, бидејќи што значи зголемена потрошувачка? Тој што има една кола да има две, тој што има пет одела да има 10, тој што да речеме трошел малце по ресторани да троши повеќе, да купи повеќе станови и така натаму, што веројатно тешко ќе се случи преку ноќ да порасне. 3,2% е нешто што значи дека македонската економија почнува да се движи, иако ние мислиме дека потенцијалниот раст на Македонија е секако над 4%, значи дека Македонија може да оствари повисоки од 4% економски раст. Представниците на ММФ и на Светска банка како еден од главните проблеми на македонската економија сметаа дека е високата невработеност и покрај намалувањето таа е двоцифрена на 20%, велат експертите. Загрижувачки според нив е огромната невработеност на младите луѓе, а посебно жените. Би требало значи да се зголемат инвестициите и јавните инвестиции и приватните инвестиции. Потребно е значи да се зголеми трошењето во инфраструктурата. Има последни понови студии дека перцепцијата во Македонија е дека за да се успее најважниот фактор е се политичките врски. И ова е уште еден начин на кој што се гледа на истата работа. Треба да го преместиме фокусот од таму на вештините и капацитетите како најважен фактор за да се постигне успех. Предизборното ветување за промена на даношната политика на владата се најде и на оваа конференција. Тевдовски најави зголемување на персоналниот данок од 18% за сите оние кои имаат месечен приход над 1000 евра. За останатите останува границата на 10%. Сепак, вице-премиерот има свое мислење и смета дека границата на приход на граѓаните треба да биде повисока.